Има моменти во историјата на еден народ кои се одлучувачки. Тоа се времињата кога работите се прекршуваат или кон подобро, или кон дното, после кое нема враќање. Овие избори, браќа и сестри, се токму тоа. Референдум за Македонија, референдум за народната волја за тоа дали ќе се награди оваа власт, незината неспособност, незнаење и криминал, или ќе се сврти нов лист, нов почеток и враќање на Македонија на стабилни основи. Оваа генерација необременета со било какви ликови кои нанеле зло на оваа наша Македонија, ја има неповторливата можност да испишеме нова победничка историја, исполнета со победи кои ни недостасуваат. Народот има загубена контрола на собствените институции и на собствената држава. Државата не му служи на народот, туку на стотина луѓе од Демократската унија за интеграција, а тие се служат со Македонија за полнење на своите џебови. Проблемот овде во Прилеп и во другите градови не е само слабото владење на СДСМ, туку и самата СДСМ, бидејќи таа на тацна ја даде Македонија на Артан, на Бујар, на Талат и на Али Ахмети. Тие од таа тацна си се послужуваат со најскапоцените дарови што државата ги има. Со тендери во Рек, со тендери во Осломеј, со градба на преплатени патишта, провизии и тендери. А дел оди во СДСМ за измекјарлукот кој им го тераат да дуи како награда. Артан, Шериф и Али станаа стопани на секое државно благо затоа што СДСМ и Ковачевски се нивните верни измекјари во овој граве што ја го прават на Македонија. Сиромаштијата се зголеми. Над 600.000 наши сограѓани живеат со само 150 денари на ден, а повеќе од 80.000 наши сограѓани живеат со само 60 денари на ден. Поради СДСМ и ДУИ, секое семејство должи за нов долг и каматите направени од нив нови 10.000 евра. Економско фијаско е мал збор, а на планот на надворешната политика ја заглавија Македонија со прифаќање на се и се што не водејки сметка за ништо. Изборот е јасен. Или тие неколкумина, или народот. Или Артан, Бујар, Талат, Ахмети, Ковачевски, Зечевиќ и Пендаровски, или Македонија. Човекот не пропушта митинг лично да не навредува заедно со професорката Гордана Силјановска-Давкова, која што е одличен професор, жена, мајка, сопруга. Таквите отрови и навреди, кои секој настап се подгреани од првенците на власта, се пренесуваат како зараза и на нивните членови. Па така вчера од Куманово донесле некој член на СДСМ, каде со микрофонот во рака нареди едно чудо навреди кон инниот председател на Македонија Гордана Силјановска-Давкова. И не само што поради таквото однесување Стево Пендаровски и нивната портпаролка требаше да пропаднат од земја и веднаш да се оградат, туку со образ гьон Стево аплаудираше на навредите, а Богданка се смееше. Какво дно од луѓе, каков е овој човек?